Во Сокол во ЕСЕ да продолжува да игра според системот топло-ладно, како од надпревар во надпревар да играат две различни екипи. Тоа што е чудно е што екипата нема континуитет за да направи серија од 2-3 надпревари на високо ниво. Во саботата, жолто-сините очекуваа победа против Китго, но доживеа дебакал, односно пораз, од 0-3. На тој начин го девалвираа успехот од предходното коло против Беласица во Струмица. Слога дефинитивно е хит на есенската полусезона, приредувајќи им позитивна шок-терапија на своите симпатизери. Против Кожув од Гевгелија, виничани повторно искусно и рутинирано стигнаа до победа и до нови 3 бода, кои ги вивнаа на врвот на второлигашката табела. За нивна среќа, Каменица Саса претрапе пораз од Братство, што ја возможи на Слога заедно со победа од Прилеп да бидат прво и второ пласирани. Резултати од 8-то коло. Остогово Китго 0-3. Слога Кожув 2-1. Братство Каменица Саса 2-1. Локомотива Беласица 0-2. Победа Детонити 1-0. По ова коло прва е победа со 19 бода, колку што има и Слога, но со послаба гол разлика. Трета е Каменица Саса со 17 бода, потоа следуваат Беласица со 14, Китго 12, Осогово 10, Кожув 8, Детонит 7, Локомотива и Братство со по 4 бода. Во следното 9-то коло Осогово гостува во Гевгелија на дуел против Кожув.